широкиот репертоар на песни и музиката за сечиј вкус која ја свират момците од Арена Бенд, придонесуваат тие да бидат одлично прифатени од публиката насекаде каде што настапуваат. Да се знае, Дамјане, кога ќе те жениме, да се знае, Дамјане, кога ќе те жениме. Здравје Боже, Дамјане, жив и здрав да пораснеш, голем јунак ко Мита, гордост ше до таткова, на мајка ти личен, на татко јунак голем да станеш, ти, сине, прав и горд Македонец, на мајка ти личен. Младите момци од Арена Бенд се доста зафатени со настапи на семејни прослави низ земјава. Тие велат дека се одлично прифатени од публиката, а тоа се должи на нивниот широк репертоар со музика за сечиј вкус. Од луѓето сме прифатени 100%. До сега сме немале кикс, да го наречам. Секогаш сме поминувале многу добро. Луѓето не прифаќаат уште во првите 15 минути кога ќе почнеме да свириме. Супер си функционираме, за тоа е виновен нашиот огромен репертоар, бидејќи свириме буквално секаков стил на музика за сечија душа, од народна до забавна, рок и така натаму. Покрај големиот број ангажмани со настапи, членовите на бендот одвојуваат време и за снимање нови песни и видеозаписи. Тие веќе размислуваат за уште еден проект со кавери на познати хитови кој би се снимил во летниот период. Наредната песна што ќе биде, значи таа што ја спомнав, што е во фолк стил, ќе има сигурно видеозапис, покрај, значи, промоцијата на фестивал, ќе направиме еден видеозапис за неа, а нови преработки, тоест кавери, си работиме редовно, значи секоја година, сега одмараме малку бидејќи претходните беа пред само неколку месеци, сега веќе договараме наредни, така, се надеваме дека летово ќе извадиме нешто ново. Кога станува збор за соработка со музичари од македонската естрада, тие ја издвојуваат соработката со фолкерката Татјана Стефановска, како и со пејачот Спасен Стилјановски, кој воедно е текстописец на песната која што треба да биде промовирана наскоро. Мајко, ќе отдам јабана, късметот да си го пробам, паричка да си спечалам.